И поздрав, драги мои, добре дојдовте во After Vlogmas ден 7. Среќен Божиќ, Христос се роди, за многу години да ни е празникот. Се надевам дека сите сте добро и во добро расположение. А, еве ми е трапезата од вчера. Јас, по обичај на мајка ми, секој бадник, трапезата ја оставаме да преноќи преку целата ноќ, како дедо Боже би можел да дојде да се нагости и да биде берекетна и да биде сполнета со добри работи. Така и јас годинава, како прва година сама домаќинка, ја оставив масата да си остои цела вечер и сега дојде ред да се расхране. Јас ја расхревам, имам садови, да, во таа соба чисти, баш сега ќе ви снимам, гледајте. Што правиш? Еве, чистам, спремам. Ти дојде да ме надгледуваш? Да. Ајде, чисти и помогни ми мене. Ма зашто? Абе, како зашто? И денес ќе сме дома. Сега ќе исчистам, ќе средам, ќе пиеме кафе, па ќе правам ручек, божиќен ручек. Да си поседиме убаво со мажот ми, да се нагостиме. Уживајте во денот, луѓе, празници се, убави денови се. Само среќа, мир и благослов Господ да ни дава, се другото само ќе си дојде од себе. Одам јас да мијам садови и се гледаме понатаму, вајда кога ќе готвам. Мау! Дури да стаса времето за ручек, добив една нарачка која ја направив. Бараа кутијата едноставна, да биде, нели, за некого за име. Јас го обложив виното вака, ја пополнив кутијата со бомбони. Ова е укравче. Све ова рачно го направив. Па нека му е вечно името, колку и да е. Луѓе, сега дојде време за ручекот. Сега ќе сечеме компири, спремаме убаво печено месо и се гледаме во преостанатиот дел. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeat. Јадењето е спремно, оди во рерна на 180 степени, некои 30 до 45 минути и се гледаме понатаму. 3 hours later. Неколку моменти подоцна, јадењето е изједено и немам што да снимам, зашто е се раскренато и секако изедено. Се најадовме, да ви кажам, беше одлично и без да ви го покажам, сигурно веќе знаете дека било топ, пошто нормално, па ако не изготвам јас топ, кој ќе изготви друг. Сега ќе уживаме во вечерта, си пуштивме едно филмче, си ставивме кафенце. Арта! Вечерта ќе ја завршиме со еден добар филм. Извинете на краткото видео, но што е, тоа е. Имав и некои обавези кои ги завршував денес и не можев да снимам. Нормално тие работи ми се тајна. Ќе останат за покасно во влогмасов, се надевам. И имајте убава вечер и се гледаме утре. Чао!